Секое второ дете има респираторни потешкотии предизвикани од аерозагадувањето, велат од детската амбасада Мегеши. Посочуваа дека се регистрираат и срцеви заболувања, како и предвреме родени деца. Зголемениот број на канцерогени честички во воздухот го доведува во прашање правото на живот, велат од првата детска амбасада. Бараат пратениците да се фокусираат на намалување на загадувањето, да се изготват законски измени и да се намали дозволениот прак на концентрација на PM10 честички согласно со европските стандарди. Пратениците треба да бараат овој прак на PM10 и PM2,5 да биде нивна обврска како предлагачи во измените и никога да не биде повисок од 75 микрограми на метар кубен во два последователни дена. Тоа е нашиот апел. Ние не смееме да чекаме 200 микрограми на метар кубен PM10 два последователни дена, да чекаме мерните станици да не работат и да чекаме на метеоролошките услови да ја подобрат состојбата. Детската амбасада Мегеши подготвува и тужба против државата. Отаму сметаа дека правото на живот на граѓаните е доведено во прашање. Од невладината пак велат собранието многу малку се занимава со правата на децата и нивната заштита. Собранието на Република Македонија на пленарните седници директно не зборувало за децата, меѓутоа прашањата поврзани со децата ги поставувале преку пратенички прашања. Оваа година се поставени вкупно 300 пратенички прашања. И одговорени, и неодговорени. Две од пратеничките прашања се однесуваат на мерките за заштита на децата од загадување. Се однесуваат на поставување на филтри во Југохром. Скопје, Тетово и Битола често се меѓу првите 10 најзагадени градови во Европа.